Сега го размислиме, дури е и тешко да се направи границата помеѓу тоа што е уметност, а што е археолошки артефакт. А, точно, но гледате што се случува сега со подемот на, бидејќи изгубивме индустрија, со подемот на културниот туризам. Јас како декан добивам преку лето безброј писма од директорите на музеите, кои што поради големиот наплив на странци имаат потреба од кустоси. И сега ние ја запоставивме културата, без знаете, 30 години, и сега нема кадар, нели? Кој тие студенти да ги води, кој да ги пречека во музеите, падна интересот, нели, знаеме, заради последните и демографски и други настани кои се случаја во обштеството и особено по пандемијата. Но, ете, колку тие се потребни, постепено ќе открие самото обштество. Од друга страна, ние изобилуваме со материјално богатство. Сите сте имале можност да посетите некој на гјалиште во Европа. Значи, Македонија може, аз верувам, да живее како една Словенија само од културен туризам и од културен менеджмент. И затоа од оваа година веќе и Министерството за образование стипендира студирање заедно со Министерството за култура на студенти кои што ќе изберат да студираат историја на уметност и археологија, зашто се соочува со голем дефицит во таков кадар. Како се заменуваат луѓето, како си одат во пензија по старите наши колеги, од друга страна немаме подмладок. Ни остане уште еден конзерватор. А најважно, например, за заштита на сите, целото наше огромно културно богатство е конзервација. Дори размислуваме во тој дел нешто постдипломски, имавме контакт со Универзитетот Хумболт во Берлин, да направиме нешто, бидејќи ќе останеме без конзерватори, тогаш залудно е што е да се открие, што да направиме ако тоа не се заштити и не се направи како што треба, така е пропадно. Толку огромно поле е тоа за истражување. Мислам, јас не бев запознаен, преку една пријателка успеав да прочитам еден труд на Никос Чаусидис, професорот, и ми се отвори комплетно нова сфера на разбирање на нештата. Воопшто нема свест дека некој се бави со таа работа, дека толку длабински ги истражува и ги проучува нештата кои се оставени од старите цивилизации, што тие значат за нашето денешно разбирање за нив. Така што едно огромно поле, навистина, што би било ако би посветиле малку повеќе внимание и средства, и ете да речеме Министерството за образование веќе посветува материјални средства за поттикнување на тие студии, така и што... И платите за големија со колективниот договор на работените во Министерството за култура, што мислам дека веќе не се како во минатото, кога беа на некој начин деградирани во обштеството. И мислам дека сега е малку се подобрува состојбата за да се јави интерес кај младите, нели, кај идните студенти за проучување на таква наука. А каква е состојбата со археолошките ископувања? Дали имаме активна работа? Слушавме сега скоро за оној археолошки локалитет во Битолско кој беше уништуван заради ископување на јаглен. Така што, каква е состојбата според вас на... Состојбата во последните години е, може да кажам, нали, како ми дошло тоа, нулта точка. Заради економската криза и пандемијата, државата нема средства, но затоа ние како факултет се свесни дека не може да дојдеме до големи средства од државата, затоа свртиме кон меѓународни проекти и донаторски средби, на кој што започнавме да обезбидуваме средства како што е сега за Била Зора, каде што почнавме и ќе продолжиме интензивно да се работи со средства кои што не се од државата, туку се од локалната самоуправа, државата помогна при конзервирање, ги префрли средствата музејот во Штип како надлежен, и благодареме за таа помош, но се ориентиравме кон меѓународни проекти за да обезбедиме средства за да можеме да ги интензивираме археолошките истражувања. Имаме многу што да се истражува. За жал, во изминатото голем дел од тие истражувања беа запрени заради недостаток на финанси. Голем дел од тоа наше културно богатство беше изнесено без траги исчезна, но како факултет сега преземавме сериозни кампањи, каде
каде дел од колегите, нашите студенти, со нашите регионални размени Белград, Загреб, Университетите, Сарајево и Ниш, ќе отвараме и летни школи по системот како нели во Грција. Знаете, во Крит искупува цел свет. Таму имате Америчка школа, Француска школа, Данска школа, кои што преку лето ги носат студентите, што е атрактивно за студентите, нели? И како одмор да се прошетаат, а и второ и да научат да работат на терен. А ќе мораме да се свртиме на сличен начин за да обезбедиме финанси да ги интензивираме археолошките искупувања, кои што, ете, нашата земја е преполна, изобилува. Значи, знаете што колку нешта има за истражување. Но треба да се работи и на инфраструктурата, каде и да патувате вие на некој ново галеште, таму имате нели паркинг, пат, тоалет, вода, инфраструктура, каде се одморите се напиете кафе. Во тој дел ќе мораме и да се и државните институции да се работува за да на некој начин сето тоа што ние ќе го пронајдеме и објавиме во научните списанија да биде достапно за сите граѓани, не само во нашата земја, туку и пошироко во регионот, да може да ги видат. Еве Кокино, знаете, ние е една од втора обсерваторија во светот. Да. Ние сме носеле и студенти, и професори, но од друга страна нема каде да се заврти еден автобус, нема тоалет. Нема инфраструктура. Нема инфраструктура. И затоа ќе покренавме на таква кампања и морам да бидам да кажам дека сум задоволен од кампањата, не само што нашите студенти ќе бидат присутни таму, туку што ги разбудивме и дел од локалните самоуправи, од градоначалниците, кој што ја сватија нашиот апел и сега еве од март еве можеме вас да поканиме, ќе почнеме посериозно да работиме. За почеток била Зора, таа е многу важна, бидејќи е втора престолнина на Балканот. Хомер ги спомнува во ете класна филологија, археологија. Така. Хомер ги спомнува во второто пеење како сојузници на Тројанците, а замислете, тоа е прво книжевно дело. И ги спомнува пајонците и длабокоструниот Вардар, нели? Кралот Пирајхме, кога немате ни антички македонци име, кога немате ни хелени, немате Хелас, немате ништо. Значи ги спомнува како сојузници на Тројанците, кога во првото книжевно дело, нели, Виктор Иго рекол сите книги на светот да изгорат, а достане само Илијада и Стариот Завет, светот нема многу да изгуби. Но не мислите како сака да потенцира важноста на тие дела. Е, сега гледате нашата територија која што е ексклузивно врзана за Македонија, значи не е ни во Грција, мал дел е само од Бугарија, е се наоѓа тука. Е се на тој план ние речиси со децени ништо не правиме. Но се надевам дека еве лани започнавме еден нов почеток и нашите студенти, тоа и главна цел не е да бидат вклучени нашите студенти, но не само од археологија, исто на уметност, ќе го прошириме и на сите оние што работат антика.